и по службена должност да го прибави оригиналниот записник 16Б и 16В за наведените избирачки места и да изврши увид во целокупната документација од овие две избирачки места. Во записниците кои што ние како политичка партија ги имаме добиено, значи вакви подписи од страна на избирачките одбори не постојат. Сметам дека избирачкиот одбор не го применува членот 117 од изборниот законник и од тие причини сосема оправдан е приговорот кој што го доставила политичката партија ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата, затоа што ако Државната изборна комисија го премолчи ова или не одлучи согласно барањето, тогаш ќе поведеме пракса на цела земја, примероците кои што се даваат на овластените представници никогаш да не бидат подпишувани и да може кој како сака потоа да прави промени и тие да нема доказ што е тоа што се случувало на избирачкото место и кој е изборниот резултат. За политичката партија која што приговара, овој записник не е важечки. Оттаму барам да биде прифатен приговор. Приговорот кој што се заснова врз основа на копие, кој што го добива секоја политичка партија, го добива членот кој што бил присутен во времето на сочинувањето на записникот, на подпишувањето на оригиналот и добива едно копие, така да не стојат размислувањето дека политичките партии добиле некој друг приговор и заради тоа друг овој записник и заради тоа е поднесен овој приговор и некој и се смета дека тоа е основа. Сите видовме дека се уредно оригинал и наистина така добар записник, чисто обработен со хубави целосни подписи на сите членови, да мислам дека повеќе не треба да дискутираме и овој приговор треба да биде одбиен. Кој е за приговор на приговорот? Кој е против? Констатирам дека со 9 со нити еден глас за, со 9 против е одбиен приговорот во постапка за гласање, сумирање и утврдување на резултат.